Јас сум Жарко Збревтов. Ова е емисијата во Тангентата. Денес ексклузивно интервју со доктор Жарко Караѓовски. Жестока емисија, му поставив многу добри прашања, тој даде одлични одговори. 48 минути, нема да зажалите. Ова е Тојота Корола. Во време на зависност од социјални медиуми, лајкови, шерови, мобилни, гаджети, трчање, брзање, полекано сигурно, загубивме допир со себе и реалноста. Затоа, денеска го гасам мојот мобилен, зашто ми треба нормален, човечки мугавец со пријателите. Јас сум Жарко Димитријовски, а ова е Еден на Еден, сезона 12. Океј, ти си сериозен човек. Зрел, фамилијарен, стоиш цврсто на двете нози, имаш авторитет, луѓето ти веруваат и велат, не знам, еве, Жаре, нека каже. Сега ти треба кола што ќе ти одговара, ама ти не си позер. Примарен ти е квалитетот и практичноста. Е, па што ќе возиш? Го возиш ова. Тојота Корола, 12-та генерација од моделот што за прв пат излезе во 1966 година. Од тогаш е најпродаваниот модел на сите времења во целиот свет. Седан, хеджбек, караван, сите модели имаат доволно простор за целото семејство да се чувствува комфорно. Хибридниот самополнечки погон ти гарантира ниска потрошувачка, а Toyota Safety Sense системот те прави максимално безбеден. Корола е динамична, модерна, сигурна и совршено се вклопува со карактерот на мојот денешен гостин. Сите го знаеме како Караѓовски од пресовите на телевизија, од Институтот за јавно здравје и Комисијата за заразни болести, дами и господа, доктор Жарко Караѓовски! Ало? Ало, Жарко? Да, Жарко, кој е на телефон? Жарко. Ама Жарко сум ја, кој е на телефон? Жарко, Жарко. Абе, кој Жарко, јас сум Жарко, кого барате? Не, не, докторе, Жарко тука, Жаре од Еден на Еден. А, Жаре, пошто овдека е доктор Жарко. Ја мислев дека има уште некој доктор Жарко што ми се јавува. Не, не, мислам доктор сум за други работи, него ја доаѓам. А, доктор Жарко за телевизија, за Еден на Еден. Па именно. Па знам, Жаре се вика тој. Е, така, а, така. Докторе, доаѓам, доаѓам. Добро, Жаре, доктор Жарко е овде. Тука сте, кај што се договоривме? Да, бе, тука сум кај мене пред зграда. Одма, за минута и пол доаѓам. Ајде, повелете, ве чекам. Как си, бе, доктор Жаре? Како сте, докторе? Овде, доктор Жарко. Како сте, мило ми е? Добро, драго ми е и мене. Значи, тука сте вие? Јас сум тука, како што гледате. Цел живот, или? Па не сум цел живот, пола живот. Така? Од 94-та. А значи, добри 26 години. Кај го поминавте детството? Не е тука? Детството не е тука. Јас сум 24 години овдека во населба Јане Сандански на булеварот. Аха. Предходно сум живеел 10 години во Србија. Сум работел на Војно-медицинска академија и таму живеев 10 години. Точно. А предходно, пред тоа, во време на студентски денови, живеев во Карпош 2. Карпош 2? На улицата кај Драмски театар. Одлично. А родени? Роден најрано детство? Најрано детство во најстрогиот центар на градот. Да? Улица 95, број 7, Пајко Мале. О, во срцето? Во срцето, па тоа е денешниот МНТ. Так. Дворот на МНТ, односно, излегување од МНТ и опера и балет, ага. Платото што е тука, тука ми била куќата. О, на дедо ми, која што е во периодот која беше големата поплава во Скопје, така. Во ноември 62 година, ни ја однесе Вардар куќата. Значи, многу сте ми фасинантен, да речам, ми као лик и добар рол модел, вика, добар пример, да речам, и вака, сериозен, стабилен човек, за тоа одбравме и ваква кола, докторе. Многу ми е чест. Убава, убава ауто, Тојота, да, убава. Стабилна, убава, се. Стабилна, убава. Да, така, за сериозни луѓе. Баш би сакал да ја имам, меѓутоа за жал ја немам. Ајто да ја Докторе, велите, 18 години, иста кола возите? Па иста, ако завртиме од другава страна, полека ќе ви ја покажам која. Е, стој, еве, лево од тебе се гледа чувеното, најнечистото BMW серија 3, 346. Има прека? Па Бенджо. Ја го викам Бенджо. Тоа ќе купивте на ново? Не, втор газда сум. Меѓутоа, што е интересно. Добро. Ја купив од комшија мој кој што живее до полициската станица во Карпуш 1. А моје мало е да не речам 200 метра од мене. Така. Е, пошто знам дека ова е купена пред државата да дозволи
внесување на коли од странство. Е, така. Докторе, ја Жаре се викам по Жарко Паспаљ. Брат ми бил 6 години кога сум се родил и во тоа време дете ко дете гледа кошарка, фудбал и слично. Добре. И навива тогаш југословенска репрезентација. Паспаљ дал не знам колку тројки и он рекол Жарко ќе се вика. Одлично, Готово. Одлично. А вие? Е, сега, тоа е добра идеја која сме веќе кај репрезентацијата. Славнички Чанович, Чосич, Паспаљ, Дали Пагич. Таа репрезентација. Тоа е екипата. Добро. Која што? После тоа, Данилович и Паспаљ заедно со Бодирога. Така. Тоа е спортскиот тип на доктор Жарко. Аха, тоа е. Е сега, како татко ми ме крстил. Татко ми на времето беше секретар на болнички комитет и голем патриот и голем комунист. Добро. Во тоа време, 60-тите години, немало човек кој што не сакал да биде чест било да се биде член на Сојуз на комунисти. Како не, така е. И татко ми беше голем заљубленик во Жарко Зрењанин. Кој тој е народен Зрењанин? Херој, па Зрењанин се вика градот од тоа. Тоа е тоа, по него е крстен градот, значи. Е сега, ама народниот херој е Жарко Зрењанин. А што бил, шо направил? Народен херој, Втора светска војна. Втора светска, значи, голем патриот, голем патриот. Прекар, освен Жаре, сте имале? Жаре, Караджа. Караджа, од презимето. Од Караджа, тоа ми било прекар од гимназиски денови. А Жаре, дали, Жарко, дали е вистина дека на Зезанција и Жарко турска серија ме викаат? Па сега ме викаат кога ќе претерам со изјави и со снимања во тек на денот, пошто... Да им објасниме, не е дека гледате многу турски серии. Ма не гледам воопшто турски серии, напротив. Меѓутоа, што се, како се случи тоа, тој прекар, аха, тоа од работа ми го дадо. Добро. Прва реченица вели, 2018 на 19 имавме најголема епидемија на морбили, мали сипаници, заради гледачите, за да ја пребродиме оваа епидемија и за да направиме имунитет кај населението, имаме потреба од спроведување на вакцинација. Так, а вакцинацијата не може да се спроведе ако не дадеме огромни дози од огромни количини на вакцини. Так. Во тој период излегов 19 пати на телевизија. Аха, во кратко. Секој втор ден. Слично како овој период што, а или не? Минатава недела сум четврти пат во овие 3 дена, можеби е некултурно да кажам, ќе испадне некој тоа ги бројам и се фалам, воопшто не се фалам. 1994 кога се врати во држава, веднаш ме инкорпорира во тимот на комисија за заразни болести. И можам да речам дека... Само, извинете, тогаш се формира или си постојало и претходно? Ма таа и постојано била, меѓутоа се состанувала адхок. Оној момент кога имало проблем во државата, сме се состанувале. Меѓутоа, од 2018 година навака ние функционираме два пати неделно, дури некојаш три пати неделно. А во периодот од фебруар до сега, до пред месец дена, секој ден комисија. Секој ден 8.00. Да, ама сега налага ситуацијата. Е, сега Жаре, кога зборуваме овдека, ова ни е нашиот МНТ. Овдека, стотина метра лево, кај што е сега кранот за изградба, го гледате, тоа е мостот кај Нови мост, ние го викавме, или сегашен мостот кај Холидеин. Во моје време се викаше Нови мост. Пред овие орнаменти да бидат ставени, овдека на мостот... Имаме сликичко едно, тоа ни донесов се. Па тоа е едно интересно за народот да види дека доктор, кој ќе ми речат, ти си од овде или од онде, не бе, јас сум од овдека, од... Најстрог центар на градот, зашо овој дел на градот се викаше Пајко Маале во моје време. Така. Е сега, во моето најрано детство, до некаде 4,5-5 години, јас тука сум се играл во дворот на МНТ. Да, да. А Вардар ни беше на некој 50-70 метра од куќата. Меѓутоа, колку е добро, толку е и лошо тој Вардар. Тој Вардар. Да, да. Шо да. Знам? Толку надојде, толку набуја во периодот 62 година, што никој не се припремаше дека ќе има таква голема поплава да грото од тие куќи што беа тука дека Вардар ќе надојде толку и ќе ги однесе. Да, е после да, тоа се направи таа мелиоризација или овој кеј што ние го викаме извонреден за градски услови кај нас, точно, еден од поубавите во градот кој што се да речам и шеталиште и минато, те па може да се осетиш така па да знаеш дека лов. Кај доаѓаш. А средно? Кај учевте средно? Па средно, ако тргнеме уште едно 200 метра од овде, ово ми било... Ако возиме право. Право, право, ако возиме право, еве, можеш овдека по полека да видиш,
да се престроиме на лева талента. Па чеке, сте да застанеме малку да ве подсетите. Па може, ајде да ме подсетите, не сум било дамна. Не сум било дамна. Е, сега, ова е Орце Николов гимназија. 1972 година, ние се на втора, на трета се запишуваме овде ка сите во тоа време најновата гимназија што се направи во Скопје. Има некоја генерација што го знаеме? Што го знаете? Да. Бејате го Милчо Манчевски, например. Една генерација после мене. Меѓутоа, 230 нови сегашни колеги мои од медицина, што се професори, доктори, елитни, професори. Што се дури директори на клиники, кои што биле познати фаци, добро. Училе овде. Меѓутоа... Значи, добро школство, добри професори... Ако можам се да не испадам некоректен према другите, една од најдобрите и најквалитетните средни училишта во државата. Татко ми е ученик на женска и машка гимназија. Тога е, кај споменикот што е на Ослободителите на Скопје, на сегашната локација кај владата, имало машка и женска гимназија. Пред 60 години. Тоа нема ништо, така сега... Нема ништо, тоа е срушено со земјотресот. Од тамо е произлезена Орце Николов гимназија. Татко ми завршил, и јас сум завршил, добро. Сопругата завршила, ќерка ми завршила, брат ми завршил и внуката завршила во Орце Николов. Значи, кај не сме на друго место. Кај нас е фамилијарно да сите овдека се едуцираме и одовде да поставиме... Па, доктор, ја мислам заслужувате некој оделение караджовски да се вика. Знаете ку Америка што има така... Да, валјда ја што велам... Или библиотека караджовски. Не, од целава работа, валјда, три цигли сме заслужили наши да видат. Сигурно, да пишува три цигли. Ето. И тоа е интересен факт. Баш така, да. Тоа ретко кој ја профаслужам, така дешто толкава линија да има. Тамо каде што јас работам и функционирам, тоа е од 94-та година, значи 26, еве го, од иднава недела 27-ма година почнува како сум овде. Тамо каде што сум работел и се школувал некогаш, кога дојдов овдека, прва реченица ми рекува, чекај бе, на што можеш ти да одговориш? Па на сите им кажувам, на што можам да одговорам? Па ставете ме началник за да одговорам. За да видите колку вредам. И стварно, јас од 94-та до 97-та година напредував брзо за да станам началник, а 99-та на 2000-та да станам раководител. И сега, на прашањето од сите што ми го поставуваат, со што го направи тоа? Добро. Дали некој стоеше за тебе? Не бе, никој не стоеше за тебе. Демек брзи во пораст. Никој. Зошто? А јас таму кај што се специализирав во Белград на Војно-медицинска академија, така. Кој стои позади едно обично македонче, кој што никој не го познава и кој што нема пасворд пред себе. Со Срби, Хрвати, Словенци. Све што беше тоа, беше бивша Југославија во мало. Така, а поготово во едукативниот дел... И тоа, ако не се лажам, тоа е најелитната... Најелитната така. Установа, добро се сеќаваш, Тамање. Едно време ние зборевме тие што ќе завршат на Војно-медицинска академија, се печени да работат во војни структури, ага. Низ целата држава, во командарми. Знаеле да ве плеснат по газот што се вика родителите? Абсолютно. Е сега во модерно време тоа е... Може би интересно да ти кажам што е едно од поубавите плескања кои што се ми запомени. Ајде, што било? Што сте направиле? На денот на поплавата снема струја. 62-ра. 62-ра, ја имав 4,5 години. Добро. И ја се наоѓам иселени во Карпушот, кај што Карпуш 2. Така. На улица Бранислав Нушич, кај Драмски театар. Меѓутоа со комшиите додиме да видиме како Вардар надоаѓа. Аха, пазите, аха. По старите ме зимаат за рака, ајбе ти не седи дома, на сите ви е страв, ајде со нас да видиме Вардар до кај дошол. Е сега, делот Скопје беше поплавено, меѓутоа исто така беше поплавен и градскиот парк. Е, ние додиме да видиме Вардар до кај дошол. Мајка ми ме барала пред зграда, ја фатило паника, не можела да ме пронајде, родители се уше пртлеле, каде ни е детето, ни го нема детето. Да. Јас не цели 5 години, то и доаѓам дома, и мајка ми ме излупува. Ко ја да го запамдам тој чотек, или со други зборови, чотек кој што се памети заради нечија глупост, а тоа е мојата глупост. Затоа и сега на децата им го кажувам тоа, на помалите, не се играте со родителите и немојте да ги доведувате во нешто да им се стресат нозете и да почнат да прават проблеми психички, психолошки и се други. Што ќе остават и травми и така, да, и така натаму. А да, ова за детето е игра. Море, сум имал неколку пати добар чотек од мајка ми и сум го запаметил тоа. За глупости, обично глупости. Ќе дојдеш, аха, само што не сум дошол. Да, ќе дојдеш да ја завршам играва.
Не една, не две, три, не пет игри, 10 игри и на крај кој ќе дојдам, Темница. Ама, а си излекол на ручек. Верувам дека ова игра иста улога, ако не и поголема од војскава во однос на дисциплината. Тоа е, може би не сте свесни. Тоа е друга работа заради тоа што во војската се друга категорија на активности, ага, други обврски. Друга дисциплина, друга дисциплина, меѓутоа, факт е дека јас тогаш командував како началник на санитет со гарнизона амбуланта, со 14 луѓе во амбуланта, со 10 пациенти во ординација, односно во стационар, и имав 3.500 старешини и нивни фамилии и околу одредена бројка на лица кои што се имав гарнизона амбуланта во касарна и гарнизона амбуланта во градот. Тоа е значи добри 5.000 луѓе кои што биле под моја јурисдикција. Јас давав боледувања, јас давав слободно, јас давав наградни одсуства, јас давав она што може да ми се даде, да ми се препише, како ингеренција за да ја спроведам активноста. Комплетна одговорност. А јас знаев тоа да го ценам. Од тој што ми го доверил, меѓутоа исто така да видам поштен према себе и против околината, со околината со која што соработувам. Уживај во еден на еден со Good Nature. Направи си навика за чај и чувствувај се многу подобро. Мала промена за голем резултат. Секојдневно се стремиме да ги оствариме целите кои ги поставуваме. Преку нив го трансформираме нашето однесување и односот кон околината. Веруваме дека промените се есенцијален дел од процесот на создавање квалитет. Токму затоа, го креиравме новиот дизајн на Магнезиум 400 Plus B комплекс за секојдневна употреба под брендот Multi Essence. Од сега, со три нови премиум производи, мултивитамини и минерали во форма на таблети и кесички за директна употреба. Multi Essence е нашиот влог за здраво секојдневие. Од Алкалоид. Од многу обврски немам време ни за децата. Но тука ми помага мојата тајна. Готвејки за нив, ги правам срекни и здрави. Ова е мојата причина поради која готвам. Која е вашата? Павлака, со мокен вкус и здрави состојки. Во нова амбалажа. Млекара Јока. Размислувај природно, храни се здраво. Со секој изгрей сонце се раѓа нов ден, а денот... Денот е најубав кога почнува дома. Онаму каде што си сигурен, безбеден, среќен. Затоа сме тука. Golden Art. Дом, не само стан. Во секоја ситуација, ти остануваш на ниво на задачата. Комбинираниот Garden Fresh фрижидер од горење може да ги пренамени фиоките за месо и риба, за да можете да ги чувате овошјето и зеленчукот подолго време свежи. Горење. Со Браво Премиум нема илузија. Најдоброто кафе оваа година ви носи Citroen C3. Во пакувањата од 100, 200 и 500 грама ви очекуваат 4 автомобили. Третиот добитник на Citroen C3 е Клаудија Марковска Станков од Прилеп. Најдоброто кафе, секогаш највредно. Браво Премиум. Ева го Столе, во боите на Пакомак се упатува кон целта. Никој не може да го попречи. Силен пробив, моќно движење. Дали ќе има пол погодок? Гол! Гол, гол, гол! Столе успешно рециклираше во корпата на Пакомак. Тоа е број 1 во маалото. Игра чисто, одговорно и се грижи за својата околина. Некои кафиња ги купувате за наградни игри, а некои за уживање. Доколку сакате врвен квалитет и вкус, пробајте го Elite Deluxe. 25 години со вас. Elite кафе. Месец на батерии во Девалт. Овој ноември, со секој купен батериски алат од Девалт, добиваш подарок дополнителна батерија.
затоа што работата не смее да запре. Девалт, гарантирано мокни. Насмевката доаѓа веднаш после првиот залак во нова амбалажа. Млекара Јока. Размислувај природно, храни се здраво. Ова е причината поради која што јас готвам. Која е вашата? Седењето дома може да биде досадно, ама и не мора да биде досадно. Јас годинава станав многу, многу подобар готвач и пробав еден куп рецепти, а како и секој искусен мајстор, имам и јас веќе омилени состојки. Кога станува збор за брашно, моето брашно е кадино број 1 во кујната, а се разбира, знаете и сами дека не можам без мојот good nature. Вечерва ќе се напијам чај за добра ноќ. Напите си вие чај за добра ноќ, good nature, шолја чај за добар крај на денот. Гледате еден на еден, овозможено од Golden Art, дом, не само стан. Докторе, со маски, а? Па искрено ти кажам, Жаре, препорака на Комисијата за заразни болести е, поготово во затворен простор, задолжително носење на маска, таму каде што нема услови за другачије да се спроведе тоа. Кои се условите? Ако пример бевме сега на отворено, можеме да сме без. На отворено 2 метра дистанца меѓу сите нас, а овдека сме во затворен простор, меѓутоа имаме дистанца, носиме маска. Јас и вие носиме маска 100% заштита. Ја носам, вие не носите 50% заштита во ваша штета. Двајцата не носиме маска, 90% ризик за двајцата. Е сега, како се носат одлуки, дај да кажеме. Значи пример, како стига до тоа да се одлучи, еве баш ова што го збориме, да се носат маски на отворено? Кој предлага, кој гласа, да. Има ли расправање, нема ли расправање? Комисијата за заразни болести, број 17 члена. Добро. Еминентни стручњаци од секоја област. Нема дилема. На комисија секогаш имаме состанок, рано наутро понеделник, некогаш секој ден, сега понеделник и петок во 8 сабајне, во амфитеатар на деканат. И тоа е отворено или не е, само да прашам? Отворено, бе, кај нас продефилирале стотина луѓе. Хипотетички може некој што го интересира да дојде и да слуша од или не? Од областа во секој момент е добре дојдена личност која сака да дојде да каже и предложи некоја мерка. Добро. Ние ќе ги сослушаме, ако е мерката прифатлива за нас, влегува во записник. Добро. Што со записникот ќе ме прашате? Јас го подпишувам тој записник. Тој записник му го предаваме на министерот за здравство. Добро. Тој го дава на главниот кризен штаб во влада, главниот кризен штаб го дава на влада. Секоја наша мерка или предлог мерка, со други зборови, режисерот ви кажува како треба да ја направите емисијата. Так. Вашите идеи режисерот може да ги земе к знанју или воопшто да не ги игра. Пошто сме ние стручно советодавно тело на министерот, тој најчесто ги прифаќа нашите мерки, ги дава на кризен штаб и тие идат на влада. Значи дека нешто не прифатил? Пошто најчесто и каде? Па до сега се случило во неколку наврати да не ни се 100% испочитувани. Добро. Еве ќе ви кажам кога беше тоа случај, кога беше рамазанските празници и второт, ние рековме дека Скопје ќе го затвориме во период од четврток до понеделник. Не ни се усвои тоа, ни четврток, ни петок, ни сабота, него од 12 па до оној период кога рековме, ние баравме рестрикт, затоа што за Великден беше истиот принцип. Ќе ве подсетам и вас и гледачите, па не беше целата состојба вака како денеска. На 24 мај Скопје имаше само 5 случаја. На прсти можеме да ги изброиме како кластер и да им кажеме ти во изолација. Нема да ширите понатака заболување. Меѓутоа што ни се случи од рамазанските ифтарските вечери па навака, рапидно зголемување на бројот на случаите. Сметате дека тоа е, мислам, тоа е тригерот за понатака да почнам да се развива. Тоа е точката развиват. Од која... Како стига за маски на отворено, да речеме, или било која идеја? Кој ја предлага на комисија? Еден од тие 17? Еден од тие 17 или заеднички имаме став дека денеска треба да разговараме, а обично го усвојуваме записникот од минатата седница. Добро. Кој е за гласат тие. Така. Ако има некој да дополни или да нешто не му е јасно, или сака да каже не со ова не се сложувам.
Е, сега да видиме што не се сложуваш, ајде повторно дискусија на таа тема. И трга дискусијата. Додека не ја завршиме и да речеме кој е за, за... А што сите? Се бара, консензус, консензус или мнозинство? Консензус. Меѓутоа, во неколку наврати, која сме биле, дали ќе има рестрикција од 27 или од 22? Добро. Ќе има од 15 или од 17? Имало прегласување. Се карикирали малку, се извитоперували на неубав начин ваши одлуки, се извитоперуваат, пример што ви кажат, е, сега во планина морам маски да носам и такви работи. Знаеш, ги вртат да, малку. Да. Значи јас кажам зошто ги прават тие работи, зошто што мислите? Дел од луѓето од незнаење, дел од неинформираност, дел од злонамерност. Намерно за да наштеди. Злонамерно. Па на процесот за да наштеди. Mm-hmm. Првата реченица велат: човек ора со трактор на нива од 1 хектар. Mm-hmm. Влегува во тракторот и става маска. Прашањето е дали мора да носи маска? Па не мора. Човекот е некаде на шар планина. Дали мора да носи маска? Па не мора. Дали е некој на водно? Еве на водно, оди по некој патеки горе долу. Сме, еве, тука сме. Па не мора. Човекот вози велосипед. А докторе, дали... а на Видиковец ако си седи и го гледа Скопје вака на клупа? Сам? Сам никој на никого не му смета. Меѓутоа, дружењето, четворица, ако му дое некој на клупа до него, 2 метра, да си стави. Само 2 метра. Значи, луѓе, првата и основна намера на нас да им покажеме на луѓето. Носи заштитна маска, дистанцирај се за 2 метра, дезинфицирај ги рацете и држи лична и колективна хигиена и негрупирање на луѓето. Од мај месец до сега, имаше 5,3% позитивни тестови од вкупниот број на направени тестови. 5 од 100? Од 100, 5%. Сега сме кузнете. Сега сме 23-24, некаде дори има и 30%. Па зошто? 3 од 100. 30%. Секој трети е позитивен. 30 од 100. Значи, ние сега имаме над 950 случаи вчера регистрирани. Проблемот ни е тоа што беа 200, сега се 900. Еве да речеме, хипотетички не се менува ништо. Свеста останува иста, исто е се. Уште колку имаме дур стигнаме point of no return? Јас, што би рекол ја, од тука натака е провалија. А ние одиме on the edge, што вика... Близко сме до провалија. Близко сме до провалија. Е, колку... Мислам, знам дека може неблагодарно овака со бројки да... Јас сум секогаш оптимиста дека до тоа нема да дојде. Добро. Односно, верувам во народот. Верувам во свеста на народот. Од пиарски аспект да ги исплашиме, бе. Нека им влезе у глава, нека си замислат дека за X денови отидовме. Колку денови? Значи ние 7 до 10 дена ги имплементираме овие 7 мерки што ги предложиме пред 10 дена. Значи ни да треба видиме, 7 до 10. Па за да видиме ефект, не може денеска да речам го направив ова, е ај утре него промишува, но кај нова мерка ќе така. Да. Значи дајте период да видиме народот што ќе прави. Така. Значи јас секогаш се воздржувам да кажувам тешки прогнози, ама имам надеж дека народот ќе послуша. Дека народот нема да работи против себе. Ама да ве вратам, имаме 30 дена? Имаме. Со вакво глупаво однесување кога шо правиме? Имаме. Со вакво злонамерно однесување, ние сме на крајот на здравствените капацитети. Тоа е страшна реченица, кој ќе ја речам. Сме ги растегнале здравствените капацитети до даска. Тоа е прво. Второ, во моментот зборуваме. Персоналот, здравствен е тој. Ние имаме толку епидемиолози, толку инфектолози, така толку анестезиолози, толку пулмолози. Сестри, толку... Сестри, тоа. Болничари, се што иде. Ние не можеме да створиме нови за 25 дена. Јас уште сум позитивен, уште имам надеж, уште мислам дека... До кај оди таа некоја си оптимистичка нишка кај вас? Оптимистичка пошто нишка... Пошто од февруар, мар, ја мислам... Требало да се разочарате едно мал милион пати до сега, така? Па не сум таков човек по карактер. И вечно ќе бидете така? Јас сум до пензија, а имам уште една година до пензија, а работам од 86-та на 7-ма година. Да. Значи 43 години. Ако ме прашувате за овие 40 години дали сум тврдоглав? Да. Ја еднаш кај реков на една изјава на влада, јас сум куче. Така? Така реков, не заради друго, него заради тоа што цврсто обстојувам. Што ве натера да го кажете тоа? Што беше дискусијава? Беше една провокација од една новинарка. Аха. Јас сум цврст. Јас тоа што сум го намерачил, ја ќе го направам. Само да ве подсетам. Во 2018 година имавме голема епидемија на мали сипаници. Обстоивме со 55.000 дози на вакцинација. Зошто на прашањето моје круцијално? Зошто денеска немаме мали сипаници? И па нема, зошто нема? Зашо ги дадовме вакцините, спречивме нашите мали дечиња да се разболуваат. Сега се уште мислам дека овој наш народ
Не алудирам на овие, оние или оние. Овој наш народ ќе ја почитува мерката за негово добро, не за моје добро. Јас се штитам толку колку што можам. Каде год можам, разговарам со маска, не се дружам и воглавно останувам дома. Так. Дајте да направиме некој напор за нас. Ако треба да издржиме 2 месеца, 3 месеца, да го направиме тоа. Па еве, ние не сме единствени. Цела Европа истото го прави. Па Меркел, па Точно. Макрон, па Борис Джонсон, па во Италија. Сите исто да го прават. Кош, нормално. И проблемите ги имаат. Проблемот го имаме сите на исти начин и со исти решенија излезни од секоја држава. Така, маска, дистанца, мират се, дезинфицирај се, ај со здраве. И не се групирај. И не се... А кое од овие најважното? Групирањето? Групирањето. Тоа е најважното. Па еве, самите гледате тоа, неколку пати сум го рекол, свадби, да, погреби, крштевки, журки, таму кај што не се почитува дистанца. Па колку имаме кластери такви? Така, така. Хајде, кажеме, докторе, може да им да опишете како е усвари еден ден на тешко заболен човек? Значи, круцијалните симптоми се повишена телесна температура, отежнато дишење, слабост и малаксаност, губиток на мирис и вкус, болки во зглобови и во мускули. И оно што стално го велиме, уште неколку други симптоми кои што наликуваат на некаков грип. Так. Меѓутоа, после извесен период од 5, 7, 8 дена од моментот на контактот, просечно 5,7 дена е инкубационен период, меѓутоа обично меѓу 3 и 5 ден се јавуваат овие потешка симптоматологија, значи инфекцијата се спушта надоле. Со други зборови, од АЦ рецептори кои што се во дишните патишта, вирусот се накалемува на нив, својот генетски материјал го внесува внатре и почнува да се размножува. Рачунете да имате странно тело во вашиот организам кој што геометриски се размножува. Се размножува. Доаѓате во состојба на воспаление на бели дробови. Или главната работа е, човекот не може да диши со собствени сили. Не може да диши и се јавува и вика, помагајте, не можам да дишам. Така. Добре. Доаѓаат, го земаат. Што во случај на оптоварен капацитет? Здравствениот систем на Италија колабираше само заради тоа. Така? Им се случи во недела дена преку 100.000 случаи, а која држава се дизајнира за 100.000 кревети во кои што ќе ти дојат во исти момент 5.000 и 10.000 луѓе што мора да ги хоспитализираш. Така. Кој е тој здравствен систем? Па една Америка пропаѓа на истиот начин, Шпанија, Франција, Италија. Зошто ова го прават? Заради тоа што здравствениот систем ќе им колабира. А што останува за мала Македонија? Па ние сме ограничени со ресурси, тоа веднаш морам да го кажам, значи да не мислиме ние дека сме Холивуд, воопшто не сме Холивуд. 40-50 инфектолози, 3-40 епидемиолози, кревети можеби можеме да најдеме 1000-1500 кревети, дури некаква помош за монтажни болници, меѓутоа луѓе треба унутра. Луѓе, медицински сестри, тие се многу оптеретени. Болничари, а тие, извини, хигиеничари, оптеретени се од март навака, тие не се застанати? Од прилика? Па јас, една реченица што стално ја кажувам, капа до земја и симнувам. На тие луѓе што работат на одделение за интензивна нега. Односно, на одделение каде што се лекуваат најтешко болните. Так. И ние сите работиме, вклучително ја и комисијата. Меѓутоа, забранете влез на инфективни одделение само персоналот што работи. Втор пат кажувам, капа до земја за сите. Почит моја кон сите. Само тие што не знаат каква е таа работа, од страна може да имаат филм во кој што ќе си речат, ова не е ништо. Луѓе на овие одделенија се лицата најтешко болни, грото од нив се со кислородна подршка. Замислите што е кислородна подршка. Ви ставаат балон, сте гледали на филмови во кое што уште човекот додека е во санитетско возило, му даваат кислород. За да не се крвта дезоксигенира, односно оксигенацијата да биде нормална за мозокот, срцето и виталните органи да има доволна количина оксигенирана крв со кислород. Го нема ли тоа, човекот не може да функционира, белите дробови се, она што народот ај да не дадам се со тешка патологија, белите дробови не може да ја рефундираат и да ја количината на кислород и CO2 што кој што треба да излезе, тие се полнат со вода. Замислите, плуќа во која што ти сакаш да дишаш, а плуќата твои се полнат со вода. Односно, една тотална дезорганизација на здравствениот организам во моментот кога еден куп системи, па може да се направи дури така наречена дисеминирана интравенскуларна коагулација, односно згрчување на крвта. Со други зборови, шлок, инфаркт, оштетување на бубрези, оштетување на белите дробови и настанува смрт.
А за човек, некој индивидуа кон кого сте, е, ова е модел, јас би бил ваков некој кој ќе пораснам. Сите мои професори кои што ми биле од ВМА, секогаш сум се надевал дека еден ден ќе ги престасам. Mm. Меѓутоа, такви биле условите, такво било времето, се растори таја држава, што многу значеше на сите. Е, сега тоа сам во нашиве услови веќе идол не се прави на 40 години човек. Ама ова сте имали и среќа и чест и така ви се поклопиле коцките да сте таму. Не сите имаат можност да учат од такви умови во таква институција. Абсолютно, во таква средина се... и да живееш во таква средина. Што совет ке дадете на некој внук? Имате така откерка? Да, имам. Откерка? Мислам, тие што сакат да се бават со медицина, секој што им рекол, медицината е прекрасна наука, меѓутоа тешко обременување и тешко оптеретување за секој млад човек. Многу на плеки. Бреме, јасно ни е што значи тоа. Не е да се заврши медицински факултет и готово ја завршив. Значи, има човек со обшта медицина е само почеток на нешто што треба да се надгради. Так. А надградбата се вика 4, 5, 6 години некоја друга надградба, специализација, евентуално после магистериум, докторат или било што, меѓутоа цел живот учам. Да. Еднаш ка ви кажав дека ко ќе ми рече некој, која во моментов бестселер или некоја книга ја читате? Аха. Читам секоја вечер новитети од доменот на порано морбили, а сега за ковид. Читам оно што се зборува во светот. Нешто што се најново истражување што е направено, да видам дали е тоа применливо на нашава држава. Или овај вирус за кој што ништо не знаевме. Па во литература ја не сум го учел ова на факултет. Добро, ама и сега не знаеме се. Ама ние не, која би знаеле се, па ја би бил еден од тие кандидати за Нобелова награда. Која би знаел што ќе ни се случува и докаде ќе оди вирусот. Ама вирусот е непредвидлив. И оно што ние го знаеме и светските умови го знаат тоа, го кажале и ние го спроведуваме тоа. И некој ќе ни рече, абе не е баш така. Па не е затоа што вирусот не е доволно истражен. Која би бил истражен, па жаре вакцината би била за 7 дена готова. Да. Тоа докаде отприлика? Докаде? Над 10 имаат вакцини кои што се во момент во разгледување. Во трка се. До крајот на календарскава година 2020, може би ќе има некој вакцинален препарат, кој што, освен клинички истражувања, значи, ќе се даде во ограничена количина. Не можеме да се надеваме на пролет 2021. Врве. Ја би рекол, првата половина на 2021 ќе има кандидати... Како семестар? Отприлика кандидати кои што ќе бидат пуштени во... Во так, дистрибуција. Так. Меѓутоа, ние... Докторе, тоа е многу време. А, многу знам, време. Да, знам на што мислиш, Жаре, знам на што мислиш. Глед за колку треба да бидеме трпеливи и совесни. Да, ќе ми речеш кој ќе издржи до тогаш. Да. Ние овде за два месеци раце кренавме. Не, ја не кривам. Ја не кривам. Ја и колегите мои не криваме од ништо раце, затоа што очекуваме и до година дека ќе имаме... со што да се занимаваме. Да. Некој ќе рече, чекај бе, нели ви беше доста 8 месеци? Не бе, не ни е доста. Докторе, успоредба со овие периоди, кога нема пандемија, фала Богу, кога се е мирно... Ама секогаш имало нешто. Секогаш има, тоа само да го прашам. Ви, не, овој период... Дали ни е досадно? Знам што ќе ме... Дали ти е досадно кога ништо нема? Што преш кога ништо не преш? Да, нема морбили, нема ковид. Ја, ама има. Имаше птичи грип 2005-та. Значи секогаш имаше има пандемиски нешто. Грип 2009-та. Имаше паротит 2011-та. Ага. Имаше морбили 2011-та, 17-та и 18-та. Имаше грип 2019-та, кој што е сезонска болест и вака оди на секој 2-3 години. Па има сега ова. Па порано имаше, еве, ја ќе ви кажам, од антракс, за кој што народот и не знае. Знаете антракс, да, дека за нас, писмата антракс, што она, се испраќа... Па за нас тоа е антракс, што па, ме пуштале на председател. На председател писмо. Ама вие не знаете дека Жарко бил во скафандер тогаш за да испитува бели прашаци на кои што пишува You are the next. Доставено до одредени лица во државата, на кои што пишувало You are the next. Докторе, мрсно ова. Па не е мрсно, до високи политички... Ексклузивна вест. Па ексклузивна, до високи политички раководители во тоа време. Кај нас збориме тука. За нашата држава збориме. Да. Каде што се ангажирале еден куп институции од полиција, а кој, па до, кој, кој, до кој диагностик. Кој отвара тоа? Зборам физички, кој е човекот што му ика, друже, ти ќе одиш. Ќе го отвориш. Па има процедура и за тоа алгоритм. Која институција доаѓа, која ги превзема пратките, каде ги проверуваат да не се ексклузивни направи, зашо едно е писмо, писмо бомба, сте чули за тоа, писмо така, бомба. Така, да. А писмо во кое што нема ништо, ама замислете го во ова дека има бел прашак. Така. И па тој не можеш да го отвориш овде на лице место. Абсолютно. И некој да го удише, него во специјална комора, во специјален скафандер се отвара и одредени луѓе го прегледуваат микробиолошки.
бактериолошки, дали е тоа, тоа или не тоа. Не сте биле вие, Валја, така? Па сум бил затоа што да? Со колегите лично? Микробиолози, па сме го отварале и сме се смееле, а да ве видам сега, а да ве видам Фуфка. Сега. Тогаш обично сфинктер вака работа. Љубовта према сето ова, зашо цел живот да бидеш ова што сте и што зборите, треба љубов, многу љубов. Па јас ќе ви кажам две реченици, татко ми, покоен кога бев јас на 15-16 години, каде год одевме во домашна посета, така наречена, кај роднини и пријатели. Синко, дај измери со апаратчето, не, прво со апаратчето за притисок. За притисок? Прво измери ти притисок и ќе кажам што е, пошто и татко ми беше здравствен работник. Да му кажам што е, што мислиш, ај ти што мислиш. На 15-16 години ти што мислиш. Имав чест да специализирам на Војно-медицинска академија и да работам во гарнизона амбуланта. Што значи гарнизона амбуланта? Сите што сме биле и сме служеле војска во онаа држава, а и некои што служеле во оваа држава, тие првите генерации пред да се укине војската, знаат што значи. Мајка на созревањето се викаше водење во војска. Она што таму успеав да го научам. Сум работел све, дури и мала хирургија, и онаа хирургија која што сум бил на едно место кое што не е многу за јавност, каде што имало повредени и умбијани, све само не поради. Вие сте голем патриот, тоа го знам. И други има и една приказка од Грција кај што напуштате конгреси. Да, или... да, така? Да. Како да, беше тоа? Не знам. Да, добро ме подсетуваш. Се случи да одам на меѓународен конгрес во Грција заедно со еден колега, ќе го именувам, не е никаква тајна, професор Звонко Миленковиќ од инфективна клиника, на Episaut, тоа е мрежа на југоисточна Европа, при што спонзори се Рим и Солун, односно Атина. На првиот состанок во Рим презентираме и се представуваме кои сме, шо сме, и никој не ни замера ништо, пошто организаторот е Италија. И ние се представуваме. Јас сум Жарко Караджовски, јас сум зова од Република во Македонија. Абсолютно. И немаше никаков проблем. Да. Истава оваа работа, ни се случува да не повикаат грците во Атина, на Синтагма, сместени во Хотел Хилтон, доаѓаме да разговараме на темата и нас не сместуваат тамо некаде у 18-ти ред. I'm доктор Жарко Караджовски, Public Health Institute Скопје, епидемиолоджист од таа и таа те. Република во Македонија, демек, ве молам, не употребувајте тоа, you are fired. Fired. Ја фајром, Звонко фајром. Ја objection, као суд objection, ние сме од Скопје, Република во Македонија. А не може така. Ако уште еднаш така речете, ќе ви го одземеме зборот и нема повеќе да добиете микрофон. И ја на колегата му викам, Звонко, ја и ти овде сме неканети гости, собирај се си одиме. Така. Се случува ово 2007 година. Ама колегите останати од бивши ју републики, останете, не правите скандал, не правите глупости. Цел свет истото. Не велам, собирајте си одиме. Во делот на патриотизам, уште 2007 бев поголем патриот него патриотите што се прогласуваат. Се смиривме со нив беше. Ама сега сме друга приказна. Сега сме добри комши и добри соработници. Е, така. Докторе, имам овде блиц прашања од кои што ќе дознаеме колку си антички македонец. Колку вино треба да испиеш за да кажеш таман? Нема грешен одговор. Нема грешен? Нема. Јас вино... Во проценти ќе биде. Во проценти. Кај проценти антички македонец? Тоа ќе биде на крај заклучок. Добро. Значи, секогаш кога би требал да се напијам, би се напил добро домашно вино. Аха. Домашно производство. Или една чаша кратошија. Аха. И... Црно вино ми е... Една чаша? Една чаша. Толку ми е, ми е нормативот. Ова вика слава. 10% антички македонец. Слава. Колку ти е долго копијата? Копијата, ја обично велам дека јас сум штитот на комисијата. Значи, нема копија, само штит. Јас сум штитот на комисијата, пошто сум рекол на комисијата, влакно од глава не сме да ѝ фали. А, така. Добро, во тој случај 0% антички македонец, пошто... Да, тоа е тоа. Најлесен начин да одврзеш чвор. Кој е најлесен начин? Па знам Александар како со го пресекол Гордиевиот. А за вас? За мене е најлесно да го заобиколам чворот. А 15% антички македонец, мислам дека. Од точка А до точка Б со кола, со мотор или конј? Па, ако би живел во 19 век, секако би било со конј. А сега? Мотор не сакам заради тоа што... Сега со BMW изле. Па, она што го имам ја, макар да е бенджо мој, стар поприлично 18 години, ама бенджо мој не го давам за ниједна друга. Ништо. Дори ти предложив да се смениме за Тојота, ама не било. Размислиме. А, ништо, жири комисија, колку проценти? Јас би рекол, еве со мој бенджо.
12% сте, докторе. Добро? Не е ни малце и тоа. Не, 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 не. Пошто живеам во Македонија, морам да бидам и некој македонец. Сакам да ви честитам за наградата што ја добивте од град Скопје. Да, 13 ноемвриска награда. Така, голема чест претпоставувам. За мене најголема во животот досега што сум добил тоа е таа награда и еден друг пехар што сум го добил на меѓународен конкурс анонимен на Македонија, Албанија и Грција пред жири од три странски професори. Добро. Од Украина, од Швајцарија и од Грција, на кој што сум оценет како најдобар труд и имам добар Golden Award со слика која што е... Темата што беше? Зика вирус во светски рамки и состојбата во светот и какви се очекувањето. Ова се случуваше на месец дена пред Олимписките игри во Рио де Жанеиро. А, така, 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 така. Напишав нешто што 2016. Жирито 2016 го оцени како прв труд од 150 пристигнати. Па најдобар прв труд, добро, најдобар добро, труд. Така од 150 пристигнати анонимни трудови, мојот беше оценен за најдобро. Анонимно стоја за да нема, нели, ама македонец, е, грк, е, не знам што. Така, па меѓународно жири да беше, тие не беа знаат, зашто таму не пишуваше Жарко Караджовски. Е, пишуваше ТК-135852. И тој труд е прогласен за најдобро. За крај, докторе, она што си пиевме Good Nature чаеви, а, така. Ви носиме. Благодарам. Ова се моите омилени колачиња, чајни колачиња. За дома, Бусто. Бусто чајни колачиња. Одлично. Има и круасани, има чајните колачиња денеска. Имаме македонска паштета Пекабета. Прва македонска премиум паштета, докторе, и тоа ќе ви подариме. За крај, нема шо пораките, сите ги кажавте. Абе да ми регистриравте веке... колата, ќе беше по-убо. Така? Па да ми, шо знам, ако веќе ми дадате нешто, да ми регистриравте колата. Па шо друго да ви речам? Ке договориме и тоа, докторе. Ајде, тоа нека биде. Много ви фала. Благодарам на вашата покана. Живи здрави да сте и чувајте се. Чувајте се сите и носете маски и вака во затворено луѓе. Носете маски. Очигледно зборим, ако шетате у планина и сте сами, немате потреба. Немате потреба. На шар планина немате и ако врате во трактор, нема потреба. Фала уште едно. Молим, пријатно.